Идната недела ќе се знае дали ќе се склучуваат нови договори за набавка на огревно дрво во шумското стопанство Беласица Струмица. Ова информација ја потврдија од јавното предпријатие Национални шуми, каде на 15 мај ќе има состанок со сите подрачни шумски стопанства за динамиката на сеча и испорака на огревно дрво до крајните корисници. Инаку шумското стопанство Беласица минатиот месец склучуваше договори за испорака исклучиво на буково дрво. Цената изнесуваше 2850 динари по кубен метар бука и, како што соопштија оттаму, склучени се договори за 3500 кубика огревно дрво. Поради недостиг на огревно дрво ДАП не се склучуваат договори за истите. Идната недела јавното предпријатие Национални шуми ќе соопшти дали ќе се склучуваат нови договори за испорака на огревно дрво. Не се исклучува можноста од корекции на цените од минатата година. Првиот човек на општина Струмица, не едно од последните седници на локалниот совет за превенција, кога се расправаше за аерозагадувањето, побара Национални шуми да ја разгледа можноста за навремена испорака на огревно дрво од други подружници. Оно што долго време го разговараме, да направиме еден пилот проект, ако Македонски шуми, подружница Струмица, нема доволно дрвна маса, или зависи од тендерски постапки во однос на сечата на дрва, да земеме таа потребна дрвна маса од други подрачни единици, кои што реално ја имаат количината, а не се соочуваат со проблемот на аерозагадувањето. Овде пред се мислам на Пехчево, делумно Берово, Делчево, Македонска Каменица, Радовиш од друга страна, да истата дрвна маса биде испорачена во јуни во дворот на Македонски шуми овде во подружницата во Струмица и да најкасно септември ние веќе до домакинствата испорачаме 100% од платеното огромно дрво од страна на граѓаните. Ова ќе биде за прв пат и навистина вреди да се обидеме и да видиме дали со 20, со 30% кога ќе имаме грејна сезона ќе биде намалено аерозагадувањето. Поради грејењето со влажни дрва се загадува и воздухот, додека огревното дрво кое е одлежено и суво прави помало загадување, заради што општината побара и испорака на огревно дрво од други придружници.